Официјална Софија бара прво македонските бугари во Уставот, па почеток на преговорите со Европската Унија. Ова е темата за која што ќе разговараме во текот на денешното издание на емисијата Очи во очи, во која ви посакувам добре дојде, заедно со мен Огнен Јанески, каде што на 0260-91924 или 925 ќе имаме можност да ја коментираме оваа тема, или пак да ни пишувате на фан страницата на Facebook Очи во очи. Ваков услов испорача бугарскиот председател Румен Радев на новата средба со делегацијата на македонски бугари во Софија. Според Радев, ова не е мешање во внатрешните работи на Македонија, туку пат заснован врз европски принципи. Или, тој вели, цитирам, впишувањето на македонските бугари во Уставот на Република Северна Македонија да биде задолжителен услов за давање согласност од страна на Бугарија за почеток на преговорите. Предводникот на делегацијата на македонските бугари, Петар Колев, побара помош од Радев за да се расветли според нив историската вистина. Цитирам, сакаме јасно да биде заштитено бугарското културно и историско наследство во Република Северна Македонија, бидејќи секојдневно, со собствени очи, гледаме како тоа се руши. Бугарскиот премиер Кирил Петков веќе изјави дека Скопје и Софија со заеднички предлог ке настапат во ЕУ, а вметнувањето на бугарите во македонскиот устав да оди преку Брисел. Од македонската страна пак се молчи. Нема одговор дали се преговара некоја од точките на пакетот 4+1. Ке влезе во преговарачката рамка некоја од нив. Експертите децидни, Македонија си ги минира позициите, владата прави одстапки и место европеизација ке има бугаризација. Тоа е во однос на темата за која што разговараме во текот на денешното издание. Ке ви читам јас и други информации во текот на емисијата. Доколку веќе имаме некој на линија, може веднаш и да започнеме со коментирање. Добар ден! Добар ден! Да, повелете, покусна режија, повелете. Дали се слушаме? Да, се слушаме, одлично, повелете. Радев е потполно во право во што го барат. Еве зошто. Нас од секогаш скачувам през Спаскиот договор, не закопа во оваа дупка што сега го прават бугарите. А за то многу ни помогна брајчата американци. Да си го смениме името, што никој ни не можеше ништо да, му рече ако не примеа под уставно име, и сега бугарите бара. Па че си бара. И се да бара. Јас му порачувам на бугарите. Дури да не снема како македонци, ќе му признам. Ние се подадовме со преспанскиот договор. Помошник за тоа кажа кој е. Е сега, бугарите во Уставо, добро, јас би се сложил со тоа. Еве, не ги ставиме во Уставо. Ама дали се тие способни да стават македонците во Уставо во Бугарија? Кој? Многу позамашен број се таму. Но не се како обдеки 600.000 бугари, што ќе ставиме ние во Уставо. Баш гледав некоја емисија, сада не презентирам телевизија, гледав некоја емисија со еден бугарин, со мајка македонка, татко бугарин, брат му е македонец, тоа е ова. Што ќе ставиме? 1000 луѓе да ставиме? Нашиот устав, чепкањето во него, после мешањето на албанците во Уставо како втор равноправен народ, сега сите си бара. И сите да влезат таму. И сад ќе го потенцирам заев. Ќе го потенцирам. Ние стануваме граѓанска држава подеднаква на сите. Пуќе Македонија не постои за мене. Не постои, не е та македонска држава. Граѓани на Република Македонија се и албанци, и македонци, и турци, и власти, и ова, и она. Оти да не бара бугарите. Го поздравувам Раде да му побара све од Македонија. Да. Благодарам за јавувањето, истече времето, следен на линија. Добар ден, повелете. Добар ден, убав ден. Убав ден и вам, повелете. Благодарам. Па ја ми се чини дека сепак малце избрзува господинот Радев со тоа што бара прво ние да ги запишиме бугарите во нашиот устав. Ние со самиот договор, со самите преговори, ние зедовне обврска дека ќе ги запишиме бугарите во нашиот устав, ама од кога ќе... го тргнат ветото и ние ќе почнеме пристапни преговори со Европската заедница. Тогаш ќе, значи, може да, бидат, значи, запишани во нашиот устав. На овој начин, како што господин Радев бара, кај нас
има, значи, малцинства кои што немаат повеќе од ни од 50 до 100 граѓани во државава на некоја си националност, значи утре и тие може да побарат да бидат запишани. А ова го зборам од следното, затоа што ние имаме негде околу последното попишување, негде дека ако е тоа точно околу 500-600 граѓани кои што се со бугарско потекло и треба да се запишат. Ако веќе во оваа ситуација ние го држиме тој врел костен, значи и сме уценети и значи да ги запишеме бугарите во нашиот устав, еве нека тоа биде, но не порано од оној момент кога тие ќе го тргнат ветото, затоа што не прифаќаат услов и нашите македонци кои што се во Бугарија да бидат запишани онака како што се чувствуваат. Дали како бугари, како македонци, како срби или они си знаат за себе. Значи, се до тогаш, значи тие таму остануваат само бугари и ништо повеќе. Сега, во оваа ситуација, ние не можеме да бараме реципроцитет, наводно нивниот устав така бил донесен, значи да нема националности, сите да биле бугари. И тоа фактички е... Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Здраво. Здраво, повелете. Ова ќе му даде нешто како анекс, адитифа, на тоа се... Адитиф ми се допаѓа. Па да, како појачање. На сите учени што ни ги права до сега, уште и ова ни фали сега. Па, што да кажам, овој Радев не би бил толку мангу. Пак ја спомнам таа Европска Унија, таа Енглеска, таа Америка. Значи, сето ова е со нивни благослов. Он го спроведе ова ради они што му дозволяват. Па нас не ли натераа да смениме устав? Значи, не е проблем да се смени устав на една држава. Значи, можат они, ако ги притиснат и бугарите да ги натераат да сменат устав, па да има и таму малцинства све да се набраја кој е, што е и од каде и како е. Значи, овие укцени и закани, пак и ги спомнам од овој, ајде да го редам, речам Радев, инако ја би го рекол Радевич, знаеш, кога он може мене да ме тера да бидам било што, ја ќе го прав него Радевич, нели, порано имаше такви муабети промени во Втора светска војна, през имиња која мења бил Грозданов, па бил Грозданович, па бил Гроздановски и понатака. Немам што да кажам, навредливи работи се овие, со благослов на Западот, тоа е. Джабе ке се тука ние, едни со други ке се бреѓаме, па овој е бил ваков, овој бил србин, па овој бил бугар, па овој грк бил. Се знае каде се правила чорбата, супата што треба да сркаме. Ајде, поздрав, пријатна. Поздрав, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен, може би на другата линија? Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Видете, Радев е супер човек и добро си кажува, тонака како што си го подметнавне, ние грбот, така ќе си го носиме се Радев. Си го подметнавне грбот со Кипрас, кога сменивне, ова речи го името, никој не тераше. Ние си излеговне, си гласавне културно, во парламентом си гласавне културно. Па ни фалеа некој, па извајфне од подрумот, затворите. Супер си правиме ние, шо ни е сега? Крив Радев. Петко ни бил крив. Е, Петко крив е што на овај главата му е скина, односно сликата од главата. Ето, за тоа е крив. Тоа не е културен човек е. Иначе, аз ти ги почувам, бугарите добри си се. Нашиве си терат, како ќе им кажат. И готово шо има тука. Шо се бунат сега? Прво прифаќаме и сега ќе се буниме. Е, не може така. Тие сега, се што ќе кажат, ќе си ги почитуваме. Се што ќе побарат, ќе дајме. Македонци нема во Бугарија? Нема. Во Македонија има? Има. Ако речат тие 100, ние не. 5000 има, не се 100. Кој ќе има? Така ќе си кажуваме и не виш како фини ќе бидеме со бугарите. И тие ќе не заштитат, тие се сепак појака држава. Тен кој ни дадува во времето кој требаше се спасуваме. Добри луѓе се, зашо ги критикуваме? Е, сега со НАТО заедно ќе си војме против Русија, против Москва, за мерак ќе ни биде. Јас то,
кажу вам, како Русија не отиде во Америка, во едно тие држави Амерички, PS3, колку се, тамо дим напред... Да се држиме на темата, ке ве замолам. Хајме, ватицам, до темата. Треба ќе да кажем да не речеви со тебе. Ајде, пријетно. Господине, ако не ви одговара темата, има други канали. Има и други опции во животот. Да, тоа ми е работа. Темата. Исто како кога го облекувате некаде во маркет на каса и ви велат со што ќе платите, така кај мене тоа е секој ден муабет, темата. Мислам, мене воопшто не ми е кејф на сите да ви велам темата, господине, ама тоа е кога... Што се мора, тоа е. Добар ден! Добар ден! Да, повелете! Очитување големо кон вас. Благодарам, поздрав, повелете. Јас мислам дека кога тогаш Бугарија ќе го признае македонското малцинство, само не знам во каква форма ќе биде тоа. Меѓутоа, јас би сакал тука да поставам неколку, односно, моево размислување за една работа. Сега, македонците во Бугарија, велиме дека се 200.000, односно 2 милиони и 3 милиони и така натак. Дали се тие истите македонци, што сме ние македонци овде? Имајќи го предвид да нашиот јазик е кодифициран после Втората светска војна, културата зеде идентитетот друга насока, јас тврдам дека македонците во денешна Бугарија и ние како денешни македонци сме веќе два идентитета. Два идентитета. Е сега кој кого ќе го присилува да игра на неговото орал? Кој кого ќе го тера да го учи кој јазик? Заради тоа што македонците во Бугарија до ден денеска си го учат својот мајчин исконски јазик. Тие не знаат за јазикот на Конески, а македонци се чувствуваат. Овие групи ве неколку што се таму, јас сум имал контакти, јас ги слушам, се обидуваат нас со некои србизми да ни се додворуваат на Совдека. И тие кога да тужат таму во Европа, тужат само зашто биваат пари, бугарската држава им дава пари на ни. И од тие од тоа се издржуваат. Бугари им дава. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Абе, луѓето никако да сватат дека заговор од Дивиот Запад има против постоењето на македонскиот народ. Значи, условот на Радет се знае што е. Нашиве не треба да спијат. Зашто тие 15, колку беа таму, добиени пресуди, овој Брисел што многу мисли на нас и продава демагоги на право и култура. Зошто тие не ги осмарат тие 16 пресуди? Зошто наши ве спијат? Зошто не побарат тие пресуди? Они барем да ги осмарат. Не мора македонците да ги стават во устело. Како не гледате? Мој гајле на Османи за македонците и македонскиот идентитет. Како не гледате? И самиот Димитров па го сутна, кажа јавно дека Димитров сте се ке побарат, ке овој Османи сте ке прифати. Толку едноставно, ја не знам што не име јасно. Ние требаме подитно таа историска комисија да ја повлечеме из историја да не разговараме. А во врска со бугарите во уставот, окей, али признајте дека постои барем малцинство во Бугарија. Тоа е нормално, тоа секоја нормална држава која што нема предавницка власт ќе го направи тоа. Што ќе ни е нас Европска Унија, во која не сакат никојаш да влеземе као македонски народ, ако ние го изгубиме идентитетот? Нека не дадат гарантија во Брисел дека нема да не цепкаат за историја, за име, за не знам што там. Тоа е она нормалното. Се другото е предавство.
Добро, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Да, ме имате мене, Диме од Скопје. Да, повелете, Диме, ве слушам. Видете да ви кажам, со љубов кон нашата татковина Македонија, малце ме воздемирува ова сега. Јас си ја сакам, си ја почитам Македонија, си го почитам Уставот. Овој Устав, што сега го имаме, точно е тоа дека многу често се менува, арнома, треба да го почитуваме. Сите што сме во Уставот, во наша сакана Македонија, сме граѓани на Македонија. И тоа една за секоја што треба да ни биде јасно. Не сакам да именувам националност. Тие се од секогаш овдек. Наши браќа, наши се, па дали се бошњаци, дали се срби и така. Него видете сега, не знам зошто ние дозволуваме Радев со нов услов. Што има мене, нас да не вознемирувате, па Радев може секакви услови да поставува. Што ние сме сега кон овој услов? Прифативме ли? Не. Ке прифатиме? Не. И да не забораем, Радев е руски, сите чинови што ги има добиено, од руската војска. И на едната нога има руска чизма, а на другата нога има бугарски опинок. И од Радев ние не можеме да очекуваме соработка и како соседи комши. Аз сум длабоко уверен дека премиереве наши, младава генерација, ќе го решат случајот. Не може тоа туку преку ноќ, струполено. Разбирате? Не може, некој попушти ома, па да биде повикот по него. И на крај, Европската Унија и НАТО, тоа што се случува околу Украина и Белорусија, нема туку така да дозволи Бугарија да игра на картата од минатото. Завжди ве поздравувам, пријат. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, господин Огран. Добар ли си? Добро е, како сте вие, повелете? Добар сум. Повелете. Ти ја знаеш изреката трло без кучиња. Село без кучиња, да. Волците, и што прават волците со тоа трло без кучиња? Меѓутоа, ние сме во бетер ситуација. Нашето трло има кучиња, меѓутоа се тие кучиња се работуваат со волците. И истите заедно ги јадат овците во нашето трло. Тоа да не биде јасно. Нашата така наречена држава ја водат предавници и албански национал шовинисти. Никој не му е гајле ни за Македонија, ни за македонскиот народ, ни за никој. Изјавата од пред 5-6 месеци на Бујар Османи дека тој ништо немал против ако македонците имаат бугарски корени, или во последно време дека нема ништо против да се пишат бугарите во македонскиот устав, па да го прашам ја тој Бујар Османи, што неговата швалерка сакше да ја стави генерален конзул во Њујорк, колку бугари има во Македонија? Знаеш ли тоа колку има бугари во Македонија? Господине Огнан, ме слушаш? Не знам, пописот уште не е излезен. Е, за сите досегашни пописи, во Македонија има од измеѓу 1200 и 1300 бугари. Никој од нив до сега не посебил некакво барање за некакво право, некакво пишување во Уставот. Во Бугарија има 1 милион македонци, господине Огнен, од кои 700 000 се во Пиринска Македонија. И тоа по зборовите на советникот на Желју Желев. Не мое. Ја тоа што знам е дека во Пиринска Македонија по попис од 53-та година има 187. Истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден, повелете. Добар ден. Ало. Да, ве слушам, повелете. Обнете, добар ден. Добар ден, повелете. Го поддржувам овој слушател. Ово не е можно да се припати ова бугарите, а Радев да не диктира ово наша Македонија. Кој е тај Радев? Нацистичко владење. Кој е тај Радев од фашистичка признаја, значи познати во светот дека са фашисти да ни диктират во Македонија? Што да правиме ние во Устав? А вие треба да го припатат, ако са македонци.
ако се за македонштината и ако за македонскиот народ. То хитно треба се прекинат овие договори. Овие договори се штетни и опасни за еднината на Македонија. А не да преговараат. За еднина, за нација, за јазизо, па то не смее да се сполне. Тоа е предатство. Предавниците ги подржуват и овие слушатели тук што подржуват да се прави. Е, каде економијата? Економијата е готова на нула. Ништо. Ви това е живот за низ, задолжија државата и си се наградува и се на милионери. На народа нема. Неспособна влада треба. Протести, генерални протести, слушавам, ова не народна и лажна македонска партија. Ова е са предатство, недомакински работење. Затоа треба хитно да се обединат сите мали партички и со Мицковски да го повика народа за да излеземе да слушаме ова. Не нас, доста е. Доста е лаги, задолжување, немери, предатство, договори и така. Благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Има. Добар ден. Да, добар ден. Повелете. Благодарам. Овака, што и да направиме, ние нема да не примат во Европску, ние нема околу 10-15 години. Со оглед на тоа што цело време сме утенети, на еден понижувачки начин, сметам дека не треба да се прифати условот или оцената од Радев, освен ако они не си го сменат уставот и да направат граѓански устав, па нека ги признаат, многу Бугарија, многу Македонци има, Турци има, Роми, па нека бидат и модерни како нас, нека го сменат уставот, уставот не им е дадено Господ, па да не може да се смени, само Библијата не може да се смени. Треба нашата преговорачка страна да претине со секакви преговори, да се издржи тој притисок, бидејќи гледаме и слушаме што се случува на меѓународната политичка сцена. Она што се случува со Украина, што не го посакувам во ниједен случај, доаѓа до прекривување на геополитичката карта во светот. Сигурен сум дека многу земји членки на НАТО нема да го подобрат се гемонистичкиот начин на владење во НАТО и ширењето на НАТО. Дека многу работи ќе се сменат. Само ние треба да издржиме. Да не се побогачиме за нешто што нема никога смисла да влеземе таму. Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Повелете. Добар ден, Огне. Добар ден, повелете. Како прво, слушам и не можам да се заслушам. Абе, кој ве питува вас дали Бугарија да влезе во устав или не? Или бугарите? Пола Македонија има бугарски пасош. Кој ве питува вас дали вие ќе дозволите? Гледайте си ги там вашите запослени у администрација што лапат пари цел живот и атита државата, да не кажувате магогија ти реков ми рече за Бугарија. Значи, никој нема да не пита нас, македонците, дали бугарите да влезат во устав. Ке си влезат. Тоди е јасно на сите ко 2 и 2. И да ги видам тугајката патриотите, како ке се емат они да се пишуват бугари. Пола у Министерство за правосудие чекат секој ден за бугарски пасоши. Сега малку стагнира, пак ќе се пуште. Значи, Македонија е пола со бугарски пасоши. Само луѓето неќе да се експонират и чекат да влезат во уставо. Тоа е јасно на сите. А не само демагоги да ширен, он ќе го прекрстил Радев вака, онака, ќе те тебе прекрстат, како што си лежеш на телефону и секој ден се јавуваш, па рачиш ли, мачиш ли, тебе ќе те Јованов ќе те прекрстат од Димитров. Па тогај ката ќе те видиме колку си ти јак фраер. Сите ќе влезат бугари во уставо. Тоа е јасно на сите тука што се јавуваат. Ко 2 и 2. Толку имам да кажам, поздрав Огнен. Пријатно, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој среден на линија? Добар ден. Добар ден. Јас како Пепи. Да. Јас како Пепи, се вика Диме, јас како Диме. Добро. Кој го имитирам?
И ги поздравувам сите во 24, на крај со Мартина, да поздравиш. Благодарам. И вака, ја верувам во Османи. Не може он така да дава изјави црвени линии, едно, друго, пример. Ја верувам, ако другите не верува, ја верувам. Он нема да дозволи ни во устав, ни во ништо, ни во друго. Моје мислење е тоа. Ја верувам, тој е од власта, тој не може така. После што ќе прави? Кај ќе бега? Не може така, тој си е пратен од власта, задолжен да работи правилно. Толку секогаш шаток, Огнен, поздрав од Пепи, до сите, се неубо. Благодарам Пепи, ве поздравувам и јас. Дали имаме некој стерен на линија? Добар ден. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Така, званично имаме Бугари, тоа се оние со бугарски пас, ги имаме. Меѓутоа, дека е, се Бугари, ама пасош наводно земале ради економски причини и точно не ради тоа. Тоа е точно, меѓутоа, ако Радев Рачо на нив, тогаш ќе имаше на изборите, ќе му излезе во Македонија повеќе луѓе, ми се чини негде и од 100 луѓе излегува на изборите, се пријавија дека се Бугари. Тие се Бугари. Меѓутоа, и тие не се Бугари, тие се бугарофили. Тие се членови, оние 7-8 здруженија што се Иван Михайлов и ја знам, не знам кој како ги викат. Тие се бугарофили, тие не се Бугари. Никогаш немат врска со Бугарија, никаква. Тие живеат тука, имат тука. Може имат некој дедо, прадедо таму или што ти ја знам, некоја што му некој виња, кој што, ете, се замешал тука во стори, а дошел од таму или било како. Ама не знам за кој Бугари зборува Радев. Не се работи за некое големо малцинство, па ете Бугари. Нема Бугари. Ти овие, плюс тоа овие што имат пасоши, бугарски пасоши, ти имат и двојно државјанство. Се и македонци во исто време. Не се имат откажано од македонското државјанство. Нека се откаш од македонското државјанство, па после Радев нека бара. Ова ше го бара. А овие другите бугарофилите, тие си се бугарофили од веков, такви си се фамилите, сега не може тука ништо да правиме. Тука е... Така. Истече времето, благодарам за јавувањето. Во текот на денешната емисија зборуваме за тоа дека се вели дека е потребен јасен роковник за решавање на отворените политички прашања во пораката на бугарскиот претседател Румен Радев на средба со представници на бугарските здруженија од Македонија. Тој додаде дека доколку новите влади во Скопје и Софија ги занемарат политичките прашања, тоа порано или подосна ќе доведе до блокирање на евроинтеграцијата. Не знам до сега што беше ова, ама тоа премалку како стар текст. Цитирам, настојувам впишувањето на македонските бугари во Уставот на Република Северна Македонија подеднакво со другите народи, а со тоа и гарантирањето на нивните права да биде задолжителен услов за давање согласност од страна на Бугарија за почеток на преговори, завршен цитат, рече Радев. Председателот на партијата од Скопје пак, Граѓанска демократска унија, Петар Колев, истакна дека сега се решава дали македонските бугари ќе останат втора категорија граѓани. Тој рече дека бил во Софија да се увери во бугарските позиции поради фактот што постоеле колебливи пораки од страна на бугарската влада и дополни дека од Радев добил поддршка и за уште едно барање пред да отпочнат преговорите. Цитирам, стана јасно дека продолжува да го поддржува и нашето барање за промена во учебниците и одразување на историската вистина таква каква што е, завршен цитат, вели Колев. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. И јас ве слушам и ги слушам сите слушатели што се јавуваат и ги поздравувам за волјата да учествуваат во овие разговори, а за Радев, еве овој што преговараше предстои 7-8 години за Македонија, представник од Македонија Радев, рекол дека тоа бил потомок на него. Па, еве колку тој преговарал добро, така и овој сега разговара за доброто на Македонија. А доброто на Македонија, со толку лоши последици,
го направија министерот за надворешни работи со помош на Тирана и Атина комбинацијата Преславски договор, а сега пак министерот за надворешни работи со помош на Тирана и Софија за преговорите со Софија. Така да, овие бугари што барат, што се кажуваат овде дека се бугари, што рече предмене човекот, тоа се бугарофили, тоа се штетни луѓе и на самите себе, не само на државата. Ама ебе, тие не разбираат дека штетата и на нив ќе се одрази и затоа, кога јади под превезот на демократијата, бара на тоа, бара на тоа, а веќе не се знае што се бара. А ние во Бугарија не смееме ни да побараме да се декларираат македонците како македонци, не пак да кажеме дека бугарите пред 700 години го позајмија говорот брегалничкиот, македонскиот говорот брегалничкиот говорно позиќе и го прифатија за свој јазик. И сега ние да не можеме со нив на крај да излеземе никако. А и тие се македонци што преговараат со името на Бугарија. Ама еве, кај нас лепило тук ќе држи и до кога ќе држи не знам, а се знае дека ние страдаме од домашните наши предавници. Тие што се прилагодија да распродаваат се, тие преговараат за Македонија, а народов молчи, опозицијата молчи. Да. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој стелен на линија? Добар ден. Добар ден, овен. Добар ден, повелете. Значи, не е проблемот до Радец. Радец ке си бара, тоа си е негово. Проблемот е до нашите. До оваа предавничка, квитничка влада која е донесена за да ја заврши таа работа. До не е до Радец. Изгледачите не разбираат дека до сега спорот беше билатерален. Како тоа постепено бугарите го внесоа во Обединети нации со скратеното име? Сега не разбираат дека ќе влезе проблемот, барат гаранции од Брисел. Па ќе влезе во рамката. Па ние сега ќе имаме проблем со Европска Унија. Нема да имаме проблем со Бугарија. Значи ќе се расправаме со Европска Унија ако не исполниме услови. Како не ги разбираат тие работи, само се јавуваат тука, а не разбираат зашто станува збор. Па не ли гледа дека ние изгубивме државата? Ние сме и курдите, ќе бидеме безматична држава. Значи, никој нема проблем дека се сите жители и граѓани на оваа држава. Меѓутоа, сите народи си имаат матични држави. Ние ќе немаме матична држава. Ние и курдите втори во светот. Како тоа не го гледат, како тоа не им е јасно? Значи, не може да се преговара за нешто што никој во светот до сега не преговара. Дали имаме ние некое барање до сега до Бугари? Ни едно. Па во тие 16 пресуди, Советот на Европа бара Бугарија да го смени уставот, да ги стави македонците. Не бара Македонија да го смени уставот. И место ние да отидеме во офанзива, ние да бараме, и на база на тоа има голем изглед и Бугарија да биде исклучена од Советот на Европа, па после да видиме која песна ќе се пее, ова само се молчи, а за Украина се истрчаа први. Први да ја одбранат Украина, а за Македонија ќутат ко риби. 100 увреди имаат, 100 понижувања, еднаш глас не дигна. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Од пораките кои што ни пристигнуваат на Facebook фан страницата, само момент. Да. Поздрав за вас, Сашо М. Краток коментар во однос на тоа преска што го зборував околу темата. Добро. Диме са ни пишува и вели. Добар ден, Огнен. Како прво, ние сакале или пак некеле, бугари ве влегуваат во устав. Како второ, имаме многу бугари во Македонија. И да не се занесуваме, ние македонциве сме еден некултурен народ и самобендисан и неук. Трето, дали е Радев во право или пак не, македонци во Бугарија нема да влезат во устав. Ете така се штити држава, нека учаат нашиве неуки и скомплексиран народ. Поздрав, Огнен. Поздрав и за вас, Диме. Тони Мапак ни пишува и вели, Македонија, ако го менува уставот, на секоја членка на ЕУ или на некој сосед, не ни треба Унијата, ние треба да се реформираме или поточно да се образуваме како сакаме, да обстанеме како нација. Поздрав, Огнен. Поздрав и за вас, Тони. Во другите пораки пак кои што ни пристигна,
Тодор Ани пишува и вели, здраво Огнен, како што тргна работава со Бугарија со пишување договори, мислам ке се напише цел роман. Го слушам Османи дека во 1999 година ВМРО подпишале договор. Како што знам, во тој договор нема барање од бугарската држава бугарите да се запишат во уставот на Македонија. Значи, Османи лаже, што и да подпишат овие од владата, тој договор ќе биде пуштен по канализација. Никогаш нема да славиме некој Ханас Парух, ни ке прифатиме дека се българи измислен народ. Добро, благодарам за пораките. Поздрав и за вас, Тодор. Следен на линија, повелете. Добар ден. Се слушаме, Огнен? Да, да, повелете. Поздравувам тебе и твојата емисија. Благодарам, поздрав, повелете. Околу темата. Претставот на Бугарија Радев нема ингеренци за вакво условување. Диалогот и договорот за добрососедство со Бугарија се клучни за влез во Европската Унија. Видовме, нели, дека новиот премиер во Бугарија Петков, уште од почетокот на неговиот мандат, кој се поклопи со почетокот на мандатот на Ковачевски, кај нас работат на разведување на разликите помеѓу двете земји. Тие веќе имаат и повеќе средби, дел кај нас, дел во Бугарија и дел дури и во Брисел. Ние, како македонци, се уште се стремиме кон Европската Унија и мораме да продолжиме кон тој пат. Влезот во Европската Унија носи сериозни бенефици за сите наши граѓани, што значи дека носи и подобра економија и повеќе пари за секој поединец. Македонија и премиерот Ковачевски мора да продолжа со средби во Бугарија на највисоко ниво, односно со нивниот премиер Петков, така што изјавите на Радев се само една провокација која наназад ја правеше и Каракачанов во Бугарија и видовме како нели тој заврши без ниеден престаник во парламентот на последните избори кај нив. Толку имам да кажам за темата. Ви благодарам и поздрав. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав, господин Огнен. Благодарам, поздрав. Поздрав и до сите присутни на вашата телевизија. Благодарам, повелете. Е, сега темава не сум ја прочитал денеска, затоа што телефонот малце го оставив за одмара. Не бе слободен. И сега Радев услов. Овие услов, знаеш што значи услов, тоа да ту словува некој нешто многу е тешко. А тоа се прави на само послабите и економски и борбени и така натаму. Само на послабите луѓе се прават такви услови, се поставуваат услови. Ако не го направиш ова, нема ова, ќе го направиш тоа, пак нема друго, па ќе испадне. И ако се отвори уставот, како орли чекаат многу работи, чекаат некој партии. Ти подобро го знаеш тоа од мене. Сега нема да коментирам кој. Да се во уставот не се да се пира председател во парламентот. Ако се отвори уставот. Значи, тоа не е само да го отвориш уставот и да читаш, него да отвориш и да пишеш, да ставиш натре ова и она. И така да овие мали, други партии што се одбаски од полк, ќе сакаат кој знае што да се внесе во тоа. Значи, тоа ќе оди време, тоа ќе оди и апсолутно нема потреба. Овие услови треба да прекинат од Бугарина ако сакаат добро соседство и пријателство. Услов за јазик, услов за ова, услов... Па како еве, веднаш го отвориме уставот, па за да се отвори уставот, ели треба 80 пратеници, ели треба референдум нешто за отворање за некој работи овие важни за Република Македонија и за македонскиот народ. Така да не сум добро подготвен, али го кажувам тоа што услови не треба да се прифаќаат. Овие услови дека ги пратат во Европската Унија, ние не ги признаваме ако за да ги ставиме во ред, али не ги... Истеше времето, благодарам за јавувањето. Во меѓувреме од ВМРО ДПМНЕ побараа премиерот Димитар Ковачевски да побара гаранции дека нема да има ново кочење на процесот со како што велат безброј нови барања. Цитирам. Имаме информации дека действијата на Ковачевски во процесот на преговори се многу подлабоки од менување на уставот и внесување на бугарите во преамбулата. За оваа наша теза говори и фактот што се случи, а тоа е премиер кој води преговори да одбие национално единство. Завршен цитат, рече Драган Ковачки, пратеник на ВМРО ДПМНЕ. Додека опозицијата не верува во преговарачките позиции на власта која тврди дека не се преговара за јазикот, шефот на дипломатијата Бујар Османи ги седна на маса поранешните амбасадори во Софија и како што соопштува Министерството за надворешни работи, побарал кохезија за клучните прашања од стратешки интерес на земјава. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете.
На мнение сум дека нашава делегација оди како да оди на одмор во Бугарија, без некој план. Овој пак мислам дека на барењето на Радев, нашиот премиер ќе му постави услов да го вметнат него во сликата, каде што е сликан со Петков и со тој странец со тамо како преговарач. И мислам дека ќе му удоволат. Ако дозволат да влезат во уставот Бугариве, јас со абориджините во коалиција со бушманите ќе бараме исто да влеземе во уставот. Па знаете ли што значи да влезат бугарите во уставот? Се сеќавате ли Кастриот што ви праеше кога беше тоа гласањето тамо за пат на владата? Е, тоа ќе ви прават бугарите. Ќе бидат кидапирани. Сана Бана, знаете ли што значи игра Сана Бана? Абе, муж треба да бидеш, бе. Чи излезам во Европска унија, ќе кажам, другари, не важи ништо со грците, ни со бугарите. Ако не ме примите веднаш да почнам со преговори, не важи тоа. Ние сме Македонија и готово. Само така. Нема човек кој има храброст да го направи ова. И немојте да се изненадите ако еден ден, еве вака, како сега што се створија две републики во Украина, еден ден тука, осам некај нас, еден дел од Македонија отепен, и бугарите веднаш, мислам дека ќе ги признаат. Очи ќе си вадиме, да знаете. Бидете поздравени. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Бошко Кани пишува на Фейсбук, вели конзулот во Битола, вели дека во Македонија има 400.000 бугари со заклетва дека се бугари, за жал. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Види вака, Огнен, јас сум на темата, али прво ќе одговорам. Зошто толку македонци зедаа бугарски пасоши? Па видите вака, прво ако зедам сите политичари, имат двојни државјанства, па не е ни чудо, али сепак се македонци. Второ, раде тоа што го бара, ми се чини дека тој многу брза во таа работа. Ако Путин сега го реши проблемо со Русија, ќе дојде и наваму. Па тога ќе видам та Бугарија која што е беше под чизмата руска и ја ослободи од парти век, па ќе го видам, ќе видам та Бугарија што пребарува. Меѓутоа, од друга страна пак се прашувам и самио, дали некаде во Европа, дали некаде во свето, наш македонец е на целна позиција што одлучува пример за Австралија, за Швајцарија, ете на Швајцарија ги има најпоќе албанците. Што ние очекуваме македонци се уште да биде Бујар Османи и да биде овај, речи го, српски овстега, не српски, тој македонец србин, да речиме, да не представува нас, Маричич. Па то ти е сам пропаст. Овој народ е осуден да страдат. Зашто не е способен да излези на улица, не ми е јасно. Не дека помагам да го води Мицковски. Не бе, не му треба ни Мицковски, не му треба ни Заев, ни денешниот овај. Абе, дај народе македонски, одлучете се што сакате. Сакате да биде држава или не? А многу ми е гајли и за СДС и за ВВР. Не помагам за ние на партија, за македонштината се помагам. Маричич мене ќе ме представувал и ќе ме представува Бујар Османи. Тој оди... Истеше времето, благодарам за јавувањето. Драган П. ни пишува на Фейсбук и вели, Македонија ми изгледа како малтретирана жена во нездрава врска. Понатаму пак во другите, поздрав за вас Драган, во другите пораки Игор и ја ни пишува и вели, здраво Огнен, голем поздрав од Игор од Беровско. За темата да кажам моје мислење дека ако ги впишеме бугарите во нашиот устав, што не е спорно на секоја самосвест што си се декларира како се чувствува, но од друга страна, според мене, треба реципроцитет, односно и граѓаните на Бугарија што имаат самосвест и се чувствуваат како македонци. Треба да бидат признаени од Бугарија, бидејќи знаеме дека Судот за човекови права донесе пресуда во корист на македонското малцинство во Бугарија.
и зошто Бугарија како една европска држава спори и забранува некого да се декларира како се чувствува, а од друга страна ни наложува ние да впишеме Бугари во нашиот устав, што не е спорно да кажеме, но треба да се изнајде компромис, но суштински компромис и од двете страни и конечно да ги почнеме преговорите со Европската унија со започнување на отворање поглавја и треба да најдеме заеднички јазик со Бугарија и историските прашања и не треба да се мешаат со политиката. Поздрав. Поздрав и за вас, Игор. Следен на линија, добар ден. Ало, добре. Да, повелете. Тако, компромис бе огнен бе. Договорите му е, што се направени, по данеш договори, тие са желбите на българите. Се, што има желбо, да попунат и да барат. Внатрешните преданици се гледат. Внатрешни, пазарвојни, лично богатени. Тоа треба се осуди, ама не постои кај нас судство. Судство. Судството е се корумпирано и платено под от... Задржете се на темата, ќе ве молам. Премиер, пример. Кој го бира него премиер? Па не изборник излезе дали ќе го бира. За темата задржете се, ќе ве молам. Е, ковачки, а не така да го бара на тај. Овој Радев што го бара, во не е прифатливо. Треба хитно да се прекина договорите. Хитно да се прекинат, не треба пазарување, нека останат само кои се ќе ги пишува во историја како преданици Македон. Сами нека се договарат, сами нека се подпунуваат, нека се пазаржат, нека сами, како и до сега, кога опозицијата беше на власт. И они бараат тогај нешто, ама не е прифатливо. Та и така. А не ово да го прифатим, со Османи го кажа лично, бугарите, ние сме биле сме бугарски корени. Прден. И сега го крие. Нема договори, нема. И сега набедели на Османи. Што е ово? Какви пазарување имате? Каква економија криеше, прикриваше? Какви пруги да градите? Не. Воје се за договори, за пазарување. Сега набедели. Треба да одговара за Османи. Бе. Така ли се живее соживот со македонската нација? Бе? Така ли соживот да има бе, договори, добро соседа? Да уништуваш, да предаваш македонска нација и да трошиш македонски задолжување се богатите од Македонија, толку задолжувањето. Каде од тие пари? 6 милиарди пари ги нема, на народно нема ништо. До просечки са. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав. Па, ги сослушав сите, ама не кажуваат, не добро е вака разговори со... Радев си е председател од позиција на председател, го кажува. Тој да не, да го сменат утре, обратно ќе кажува. Значи, тој си е тој. Си кажува така како што функцијата му налага. А не значи дека тоа и така ќе биде како што кажува. Значи, тоа е рейтинг. Рейтинг си прави. Али, еден предлог му, ако може, да поставите некоја тема за шминки, дали ќе знаат овие сите што се уваат за Бугарија, за шминките во Бугарија и во Македонија, е на таква тема, и од тази многу битна, дали ќе се уваат овие истите сите да кажат и за таа тема, дали знаат. Добре. И благодарам и благодарам. Благодарам за јавувањето. Поздрав. Петар се ни пишува на Фейсбук и вели, на сите ни е јасно колку ни е дипломатската сила и авторитетот на нашето лоби, кој и речи си не постои. Меѓутоа, ако барем малце е совесна власта, ќе ги стави на кантар важноста на влезот во ЕУ од една страна и нашата државност од друга страна. Илјадници македонци во Бугарија со регистрирана политичка партија до ден денес не успеаа да издействуваат признавање на македонската народност во Бугарија, сега овие бараат признавање на непостоечка бугарска народност во Македонија. Тотално лудило, завршува Петар С. И Владимир В. ни пишува за крај, вели здраво Огнен, да видите во вторник и петок пред конзулатот во Битола што се дешава. Луѓе од цела Македонија се тука, а за шо се, за сладки сигурно не. Поздрав за вас и за Петар и за Владимир. Ви благодарам за пораките. Режија, готови сме? Добро. Ви благодарам и за јавувањата во текот на денешното издание на емисијата. Ве поздравувам и ви посакувам убав ден. Останете со телевизија 24, колешката Лепа Џундева пак има извештај токму на оваа тема која што работевме заедно со мислења на експерти во однос на изјавата на Радев, веднаш во дневникот во 17 часот. Пријатно од мене.